Долг е списокот на потенцијално високи казни во Грција, доколку по било кој основ се одлучите да патувате таму. Предупредувањата стигнуваат пред почетокот на новата туристичка сезона во земјата, каде годишно стигнуваат повеќе од 30 милиони туристи. За што сѐ може да бидете казнети во Грција доколку сте во автомобил и кои се казните кои можат престојот во оваа земја да ви го загорчат? Возење под дејство на алкохол може да ве чини од 78 до 1200 евра. Непочитување на брзина во населено место до 20 километри е еднаква на 100. Поминување на црвено светло или семафор, претекнување на полна линија 700, неносење појас 350, непрописно паркирање од 40 до 80 и користење на мобилен телефон при возење 100 евра. На пушачите им се заканува казна од 1500 евра, доколку пушат во автомобил, а во него има дете под 12 години. Овие ригорозни казни се наплаќаат веднаш, не постои можност за договор, нема ургенции, нема милост, а нема ниту можност казната да се преполови доколку се плати веднаш. Освен на лице место, може да бидете казнети и да не знаете, доколку сте идентификувани со безбедносните камери. Изненадувањето може да ви стигне на излегувањето во влезот на некоја друга земја во Европската Унија или при наредното влегување во земјата. Идентичен ризик доаѓа и доколку патувате во Бугарија, каде за истите прекршоци казните во просек се за 50 проценти помали од оние во Грција.